Моето име е Јован, јас имам 8 години и ова е мојата библиотека во село. Другата библиотека што ми е дома ќе ви ја покажам во некоја следна прилика. Долу ми се книгите што се авантури. Тие книги најчесто ги читам и најчесто ги пролистувам. Од тие, некои од нив се Волшебната колекција, што тука ги имам само Волшебните очила и Волшебниот чадор од авторот Фатих Ердоган. После тоа го имаме горниот дел, тој што е за приказни, и таму се најчесто приказните што поретко ги читам, но сепак ги читам. Тие се, на пример, еве, Вкусот на сонцето и приказни големи колку дланка. Овдека се книгите што јас ги читав кога имав 4 или 5 години. Тука има повеќе видови на бајки од различни типови. На пример, митови, легенди, авантури и така натаму. Овдека ми се тие книги што се научни, односно кои имаат наука и научни и енциклопедии. Тука има сѐ што е поврзано со природата. Глобално затоплување, Азија, континенти, Европа и така натаму. Одиме на нашиот последен рафт за денеска. Тој рафт има повеќе работи. Најчесто се науки, но има и некои малецки приказни, како оваа мала колекција овде, што има некои мали приказни за помали деца, што јас ги читав кога бев помал. Ова беше мојата библиотека на село. Следен пат ќе дојдете со мене на видео во мојата библиотека што ја имам дома. Чао за сега!